Дали природните ресурси се неограничени? Тие навистина се необходни за сите производи што им служат на луѓето, но многу од нив не се обновливи. Затоа природните ресурси треба да ги користиме одржливо, а за тоа е клучна промената на нашето однесување. Меѓутоа, промената ретко се случува ако само добиеме информации како да се однесуваме. Па за да се поттикне некое однесување во заштитата на животната средина, се повеќе се користи социјалниот маркетинг. Социјалниот маркетинг користи маркетинг концепти и техники за да се постигне општествено пожелно однесување што им користи на поединците и заедниците за поголемо општествено добро. Еве како социјалниот маркетинг може да се користи за заштита на животната средина. Развивање кампањи што ќе ги едуцираат луѓето дека е важно да се штеди енергијата, да се рециклира, да се намали отпадот и така натаму. Например, кампања што ги охрабрува луѓето да ги исклучат светлата кога излегуваат од просторијата, за да се намали потрошувачката на енергија. Создавање стимулации за поединците и фирмите да усвојат еколошки практики, како што се даночни улеснувања или попусти за купување енергетски ефикасни уреди. Или владина програма што нуди поволности за купување електрични возила, за да се намали загадувањето на воздухот. Создавање чувство на заедница и социјален притисок, за да се охрабрат луѓето да усвојат еколошки однесувања преку акции за расчистување на околината, надпревари за рециклирање и слично. Создавање партнерства со фирми и организации за да се промовираат еколошки производи и услуги. Например, да се едуцираат луѓето за придобивките на енергетски ефикасните производи и истовремено да се обезбедат стимулации за купување такви производи. Користење на социјалните медиуми и други дигитални алатки за да се опфати поголема публика. Да се поврзат сите заинтересирани за заштита на животната средина и да се создава содржина што ќе ги образува и ќе ги охрабрува луѓето да делуваат. Принципите на социјалниот маркетинг се едноставни. Тој е ориентиран кон луѓето, за да се согледаат нивните гледишта и можните пречки за промената на нивното однесување. Таквиот пристап може да помогне, например, потрошувачите да се согласат за одржливо користење на природните ресурси и да се поттикнат да ја намалат потрошувачката. Социјалниот маркетинг става акцент на одржувањето на новото однесување, откако тоа ќе биде усвоено од луѓето. Социјалниот маркетинг може да се примени на различни засегнати страни, медиуми, регулатори или фирми. Исто така, може да се примени на луѓе што имаат различно ниво на свесност и реакција за некој проблем. За оние што допрва треба да го препознаат проблемот, акцентот ќе биде ставен на подигање на нивната свест. Додека за оние што веќе се посветени за надминување на проблемот, акцентот ќе биде ставен на одржување на нивното однесување. Социјалниот маркетинг нуди можности за партнерство при исправувањето со општествените проблеми меѓу јавни институции, невладени организации, компании и заедниците. Исто така, нуди можности за отсренување на неодржливото однесување. Например, прехранбената индустрија продолжува да употребува пестициди со кои ја загадува животната средина, и покрај многуте докази дека така произведената храна е штетна. Па за да се убедат луѓето да купуваат еколошки производи, стручњаците за социјален маркетинг научија како да ги анализираат, да ги критикуваат и да се спротистават на техниките што се користат во комерцијалниот маркетинг. Поголем дел од иницијативите за социјален маркетинг се фокусираат на промена на однесувањето за да се подобри благосостојбата и на поединците, и на општеството.